оваа година имаме 10 ансамбли кои настапуваат, 9 градови од Македонија, од домовите на култура и центрите, и една група од Сандански, Република Бугарија. Мене Гевгелија секогаш ми се допаѓала. Значи, само ако се сетам низ оваа улица, колку пати сум поминал со невести, на 34 години стаж по тезга, тогаш има многу добри спомени за Гевгелија и така градчето ми се допаѓа од тогаш, па и денес. Добра ви вечер и добродојдовте во Гевгелија. Од каде ни доаѓате? Од Кочани. Од Кочани. Да. Како е Кочани, прво да прашам? Кочани е добро. Добро. Се одржуваат ли вакви манифестации во Кочани? Па, зависи, локално да. Локално да. Да. Па добро, ова е Петроденски игри. Така. За Петроден имаме гости. Денови. Како што имаме овде празни, така и ние празни Петроден. Така. И уреждаме тема. Оризови во Гевгелија е многу убаво, расположени сите и честитаме за празникот и така.